Кога зборуваме за здрава храна, не можеме да ја прескокнеме родоквата. Овој коренест зеленчук е вистинска витаминска бомба. Од витамините најмногу содржи витамин С, а од минералите содржи калциум, железо, калиум, натриум, магнезиум и фосфор, но во идеален спој овозможува максимално искористување на калциумот. Родоквите го намалуваат високото ниво на холестерол и масноти во крвта, ги прочистуваат дишните патишта, спречуваат обстипација, а се препорачуваат и на лицата кои страдаат од бронхит, чести настинки, грип, дишни инфекции и кашлица. Овој супер здрав сезонски зеленчук лесно може да се најде во нашата кујна. Од родоква само две врсти постојат. Љута и блага, и љутата е лековита, а белата ти е обична за салата. По што се познава дека тие се свежи? Е, па ево, гледаш личито. Вчера дека е брана. Самото личито кажува дека е свежа. Родоквата за народот симболизира црвен украс на здравјето, но како се користи во исхраната? Со се може да се комбинира, може и само. И само не. У супа да се ставе, салатичка да се направи. Доколку сакате здравјето да биде ваш сојузник, родоквата барем еднаш неделно треба да се најде на вашата трпеза.